Стелантис се подготвува за електричната битка со евтината кинеска конкуренција. На новата платформа, применета кај свежо представениот Citroen ЕЦ3, планира да исфрли седум автомобили. Наречена Smart Car, таа е проектирана да биде поевтина за производство и да може да прими и мотори со внатрешно согорување. Очекувањата на компанијата се продажбата на возила поставени на неа да нарасне и до 2 милиони годишно, за што разновидноста во понудата ќе биде клучна. Така, освен новиот Ц3, известно е дека на неа ќе бидат поставени и наследникот на Fiat Panda, кој ќе се појави идното лето на 125 годишнината од основањето на италијанската марка. Од другите модели можат да се очекуваат уште Ц3 Aircross и новиот Opel Crossland, а за преостанатите засега нема никакви најави кои би биле.